3 пати прекрсти се, оти така злото си оди од тебе. Поплукај си в пазуви за да не турачат со збор или поглед. Чукни во дрво за да замени клетвата од домот. Одмини ја црната мачка никако патот да и го пресечеш. Не купувај цвеќе во парен број, таквите заумрени се носат. И ред си редат сите верувања со кои бабите наши израснале. Така и секого стои во сеќавање како низза би ги кажувале, тивко и скоро нечујно за ѓаолот да не прислушне и да се нацрта в куќа. Оти ѓаолот ако еднаш нагости ти дошол тешко да го избркаш и да си замени. Чунки кај него го немал на народното дека секој гостин е само 3 дена добре дојден. И како не измагла ми е стравот во очи, кој кај старите ќе го видев, ако тресиш чаршав надвор после вечера, или ако испериш нарака во свет ден. Да смешно ми било и тој страв и тие обичаи и верувањето дека лошото најчесто ќе ти се курдиса кога си сигурен оти на твојата порта не ќе тропне. И сега како оди година за година, не дека верувам помалку или повеќе. Не дека станувам и јас како баба ми и не дека имам страв од нешто, туку не знам. Некако шубе ми е премногу да се надевам или премногу радост да имам, та кога ми иди да се распеам од среќа во себе песна пуштам. Оти знам дека лошото и јарното се верни друшки и стално едно по друго идат. Па се научив кога удолу ми е поиден денот трпелива да бидам и да почекам. Чумки нов ден ке дојден, чумки нова свежина ке донесе. И се научив и радоста да ја зауздам во себе, да се радувам ко дете и внатре да ми е спокојот. Оти после убост неубост иди. И после неубост, убоста патот си го наоѓа. Ама човек ниту премногу убаво, ниту премногу лошо наплеки не треба да си глава. Ами да научи како баланс да најде за себе да не се изгуби. Ниту во чаша вино, ниту во чаша чемер. За да може да истурка се, за да му трае животецот. За најмилите, за саканите, за себе.